Ме Груев Сандански, горите македонски шумно пејат. Нови песни, нови весници, Македонија слободна, слободно живее Македонија слободна, слободно живее. Почитувани дами и господа, имам особена чест и задоволство да го најавам претседателот на најголемата политичка партија во Република Македонија, предводникот на победниците на изминатите 10 изборни циклуси, претседателот на ВМРО-ДПМНЕ, господинот Никола Груевски. Благодарам. Добро вечер. Добро вечер, драги пријатели и членови на ВМРО-ДПМНЕ. Добро вечер, почитувани гости. Денеска сме собрани тука да го одбележиме и прославиме 27-иот роден ден на нашата партија ВМРО-ДПМНЕ во 124-та година од основањето на организацијата во 1893-та година. Тоа се години на пишување историја, години на лични жртви и големи ризици, години на непокор, на борба за ослободување, градење на нација, создавање на држава, одржување, развој и зајакнување на државата. Години на успеси, подеми и падови, години на премрежија и крупни предизвици, години на слабости и грешки, но и години на храброст, мудрост, успеси и напредок. Години на борба за каузата. Години на отпор на браникот на одбраната на државата и на нацијата. Години посветени на Македонија, на реализирани и нереализирани соништа, но и години на многу решени проблеми и донесени исправни стратешки одлуки. Години во кои и во најтешките денови нашата идеологија беше арматура, арматура која цврсто не држеше и не дозволи нападите и ударите однадвор да завршат фатално за нас како партија и за Македонија. Но и период во кој од последните 11 години имаме 10 изборни победи по ред. 10 пати најголемото мнозинство од народот во оваа земја оцени дека нашиот пат, нашите цели и нашите одлуки, програма, реализација, тим и идеологија се најисправни, најправични и најдобри за Македонија и народот во неа. Непобедени, непокорени, единствени. Единствени кога требаше да се изјасниме за своја држава. Единствени кога требаше да се застане во одбрана на државата. Единствени во истрајноста и во упорноста кон успехот. Единствени во реформите и во отварањето нови работни места. Единствени во поставувањето на државниот пред личниот и партиски интерес. Единствени во непоколебливоста и истрајноста во борбата за стратешките интереси на државата и на нацијата. Единствени кои независно, автономно, суверено ги носиме нашите одлуки за клучните прашања за Македонија. Единствени кои се спротивставија кога сите се плашеа. Единствени во многу одлуки кои не прават посилни и повредни. и заради кои народот на слободни избори не бираше, не гласаше, ни се утеши и укоруваше кога грешевме. Некогаш и не толерираше, имајќи во предвид дека кој работи и греши, но како што ние даваме сѐ од нас да помогнеме за нашиот народ и граѓани, истиот застана зад нас и кога ни беше најтешко, кога бевме организирано нападнати и од сите страни со нетипични оружја во политиката, ако воопшто тоа може да се нарече политика. Да, и тогаш, на последните избори, пак мнозинството на народ застана зад нас со цел да ја одбрани Македонија, одбирајќи партија која покажа дека најдобро знае да ја унапредува земјата и да ги решава проблемите. Во оваа прилика, сакам јавно да се заблагодарам на сите вас кои сте составен дел од оваа приказна и оваа борба на оваа генерација. Да се заблагодарам на сите членови и активисти на партијата, па и на оние кои биле, па сега не се со нас. Да се заблагодарам и на основачите на ВМРО-ДПМНЕ. На идеолозите на партијата, на теренашите кои ја создаваа и градеа, на првите иницијатори, на првиот претседател на ВМРО-ДПМНЕ, на првото раководство на партијата ВМРО-ДПМНЕ, на ветераните на партијата, на првите раководства низ сите градови и села низ Македонија, за нивната храброст, за нивната визија и за нивниот патриотизам. И истовремено да потсетам на големото визионерство, храброст и саможртва на основачите на Македонската револуционерна организација, подоцна преименувана во ВМРО, и на сите нејзини борци, комити, војводи и следбеници. Нивната идеја за независна држава продолжи и кога навидум ВМРО по 41 година бурна активност беше разбиено. Некои од нив вклучувајќи се во партизанските одреди, други пак потоа како нескршливи борци за слобода и независност на Македонија за време на комунистичкиот режим. Но сите тие имаа иста цел: слободна и независна Македонија. Ние, кои го наследивме и продолживме нивното дело, ја имаме одговорноста за нашето време, кон нашите предци, кон нашиот народ и кон идните поколенија во Македонија. И не смееме да потфрлиме во таа задача, независно на околностите. Почитувани членови на ВМРО-ДПМНЕ, некои луѓе, кога доаѓаат на власт, се однесуваат како да ништо не постоело пред нив, како да ништо добро не се случило пред нив, како да светот и државата од нив почнуваат и како да вечно ќе владеат и ќе прават сѐ што сакаат. Дека можат секому да му наштетат и за тоа еден ден да не сносат одговорност. И веднаш добиваат нагон да владеат не само со она што им налага функцијата, колку и да не ја добиле заслужено и по нормален пат од изразената народна волја, туку да владеат со сѐ, вклучувајќи ги и владеењето со медиумите и судството, но и со слободоумниот свет. Притоа веруваат дека сите тие чекори, злоупотреби, хајки, лаги, интриги, подметнувања, замајувања, целиот тој налет и наплив на незрелост ќе им помине лесно кај народот, кај опозицијата и кај сите останати. Дека ќе успеат да го продадат како волја на народот, одлука која произлегува од некаква јавна и, се разбира, наместена дебата и така натаму. Уште пак ако моментално имаат некоја меѓународна поддршка заради одредени ветувања кои ги дале кон надвор. И ако се доволно незрели да веруваат дека сето тоа вечно ќе трае, тогаш имате краток опис на новата вештачки насадена влада во Македонија, која, иако излезе поразена од изборите, прифаќајќи да одработи тоа што ние не го прифаќавме. Ете ви опис за овие нашиве нови донесени властодржци. Сето ова е карактеристика на незрели индивидуи, неискусни политичари и луѓе без визија, кои ги води омразата кон нас, а верувам ќе се согласите, особено кон мене како водич на партијата во 10 последователни победи цели 11 години. Драги пријатели, откако ги донесоа на власт, сега наумиле нов план. Пред да го одработат ветеното за кое знаат дека народот жестоко ќе реагира, планот е да го ослабнат ВМРО-ДПМНЕ, особено во пресрет на локалните избори. И второ, партиски да завладеат со судството и со медиумите. Сето ова за кога ќе дојде време за реализација на она што го презеле како обврска. ВМРО-ДПМНЕ да е слаба и поделена, судството да ги гони нејзините челници, а медиумите да играат како што СДСМ ќе им свири. Тргнаа на ѓон. И на ѓон, еден ден, не така далеку од сега, ќе завршат. Да, сега ќе ги галат, ќе им исполнуваат желби, ќе ги величаат, ќе ги претставуваат тоа што не се. Нас исто така ќе не претставуваат тоа што не сме, ама во негативна смисла, за разлика од нив. Јавно говорат дека сакаат медиумите да ги критикуваат. А погледнете што направија со најгледаните медиуми. Оние за кои говореа дека им се најголеми непријатели. Со суптилни закани, со СJО, со втерување страв, со секојдневни казни на Советот за радиодифузија. На најгледаните четири-пет телевизии нема речиси ниту еден критички прилог за новата власт откако е избрана. А од 10 активности дневно на ВМРО-ДПМНЕ, едвај поминува еден или два, и тоа кратко и исплашено. 80% од прилозите се афирмација на новата власт, која само што не го донела животот во Македонија. И најважно, тоа никому сега не му пречи. Сега нема проблем со избалансирано известување. Сè е идеално. И веројатно на сите оние листи за слобода на медиумите, Македонија наскоро ќе има раст со метеорска брзина. Не било за фер известување, туку за известување како што сакаат тие. Или видете ги СJО, со сила, без никакви докази ќе штанцаат обвиненија против над 120 луѓе од партијата. Повторувам, без никакви докази. Но се надеваа дека ќе ги притиснат судиите, за да судат некого без доказ дека прекршил закон. Одат на тоа да ако не принудат секој втор ден некој од нас да е во суд, и тоа медиумите на долго и широко да го пренесуваат, да создадат негативна слика за нас. А ако притиснат и некој судија да осуди некој без докази, уште подобро. И додека сè ова се готви, немаме ниту реформи, ни просечна плата од 30.000 денари, ни повисоки субвенции, ни 100.000 денари плати за лекарите, ни 500 километри автопатишта, ни нови работни места, ни покана за НАТО, ни преговори со Европската Унија, ни повисоки пензии, ниту нешто да им понудат на младите. Во нивните настапи има многу неискреност, многу лицемерие, додворување без искреност и прикажување на лажна слика. Тоа народот ќе го препознае. Ги нема ни, како што тие кажаа, 600.000 иселени од Македонија да се враќаат. Се пењават без срам и сечат ленти на фабрики кои ние ги донесовме и во наше време сè се заврши. За нови ќе почекаме. Самка, Рамиз, Мирко и Шапуриќ ќе ги донеле. Ние, освен што донесовме преку 100 компании кои веќе инвестираа низ Македонија, други триесетина компании ги донесовме во финиш на потпишување на договор. Но со Рамиз Мирко, со Самка и со Шапуриќ, не знам дали некој од нив нема да ја смени одлуката. Но, драги мои, ние не седиме со скрстени раце. ВМРО-ДПМНЕ е во фаза на внатрешно реструктурирање и пред кадрско освежување. Партијата ги прави последните подготовки за новиот начин на дејствување во новосоздадената ситуација. Во тек се консултации и внатрепартиски дијалог за промени и корекција на сѐ она што е наша слабост и грешки. Креирање и на нови политики во различни области, каде недостасуваа или беа застарени или запоставени. Во тек е внатрешна обнова и подготовка за нов почеток, ново утро, кон повторно враќање на власт на најмоќната, најголемата и најуспешната политичка сила во Македонија, ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија. Драги пријатели, ако во 2003 година наследив заринкан брод и заедно со вас успеавме за 2 до 3 години да го направиме машина за реформи, машина за напредок и победи, која на европско и светско ниво беше запазена како топ реформатор во многу области. Денес сѐ е различно. Ако тогаш тргнавме поразени со поддршка од само 8%, а СДСМ дури 31% поддршка, денес е тоа многу поинаку и подобро за нас, кога станува збор за довербата. Јаловите напори криминалците од СДСМ нас со сила да не прикажуваат криминалци, јаловите напори со нереализирани, амбициозни, а без капацитет луѓе да не, јас би рекол, деформираат, нема да им успеат. Јас разбирам политичка борба, но ова што го прават е многу повеќе од тоа. И ќе им се удри од глава. Работевме чесно и одговорно, со љубов и беспоштедно. Грешки и пропусти имаше, но во споредба со успесите, со реформите и сите постигнувања, тие беа мали, а тие во периодот кој следи ќе ги исправиме. Доправа народот ќе види разлика помеѓу СДС и ВМРО-ДПМНЕ. Ама не на зборови и на празни ветувања, не на маргинални и мали работи, туку на дела, на вистински и крупни чекори, како што се правеа во секоја област. И грижа, грижа за сопствениот народ и држава. А и СДСМ, која решила онака недемократски да се пресметува со ВМРО-ДПМНЕ, доправа ќе ја види ВМРО-ДПМНЕ и доправа ќе се соочи со народот, кој денес веќе доволно сѐ разбира и сѐ му е јасно. И Албанците во Македонија со тек на време ќе сватат дека со СДСМ сѐ е ветер и магла. Меѓународниот фактор нема да се разочара, бидејќи знае со кого има работа, но моментно им требаат. Ние, меѓу другото, мора да работиме на исправање на искривената слика, која за нас ја креираа СДСМ-овските медиуми и структури пред Албанците во Македонија, создавајќи стереотип според кој коалиција на албански партнер со нас ќе биде товар за нив. Сето тоа беше намерно и тенденциозно создавано, за да се создаде околност каде коалицирањето со СДС би било попосакувано за Албанците во Македонија. Искрено, обичниот Албанец нема да има никаков аир од тоа што СДСМ е на власт, а за тоа ќе се уверат за многу кратко време. На Албанците, исто како и на Македонците, и на останатите, им треба подобар живот, повеќе пари, повеќе работни места, повисок стандард и услови за подобар живот. Изнасилената квази-патриотска реторика на дел од албанските партии, под превезот на извесен закон за јазици, всушност само решаваат лични кариерни и други прашања на поединци. Нема ништо да им помогне на Албанците. Албанците може да сметаат на ВМРО-ДПМНЕ во иднина, и ако сакаат да градиме заедничка држава, во која сите, и Турците, и Србите, и Ромите, и Власите, Бошњаците и останатите, секогаш секогаш ќе имаат подадена рака од нас. Сакам да ја искористам оваа прилика и да упатам порака до раководството на СДСМ, дека за важни прашања ние ќе стоиме на располагање и може да сметаат на нас дури и во вакви услови кои ги создаваат. Тоа е наша обврска кон државата. И тука не е Груевски во прашање, затоа што гледам дека некого го заслепува омразата кон мене и не може да ја види големата слика. Посакуваме брз прием во НАТО и доколку за тоа има чисто и недвосмислено прашање, секако ќе го поддржиме. Истото и за членството во Европската Унија, и за реформите кои се од корист за сите, и зад кои нема скриени агенди за партизација на институциите. Но морам да кажам дека ВМРО-ДПМНЕ ќе направи максимум да спречи закони и постапки кои се надвор од државните интереси на Македонија, или се партизација на институциите, или било какви лоши решенија и злоупотреби. Нема да дозволиме нечија чудна еуфорија и одработување на долг заради поддршка или нестручност или алчност да ги прекрши националните интереси и да се донесат лоши решенија за државата и народот. И тука треба да им е јасно на сите. И во тоа нема да им помогне ни СЈО, ни ништо. Сакам да потенцирам дека одлуките кои ги носевме на моменти делуваа несоодветно за многумина, особено на оние кои ги немаа сите информации и сите анализи. И се чини, кај некои луѓе останавме несватени заради некои потези. За време на кампањата за изборите во декември, народот дури и се чини како да не поверува во сериозноста на она што го говоревме и причините зошто баравме 63 пратеника. А и потоа, некои откога за доцнето сватија зошто беа важни 63-те пратеника кои ги баравме, некое време не можеа да разберат нешто што е едноставно, а тоа е дека 51 пратеник не се 63 и со нив не може да се формира влада. Но факт е дека ВМРО победи на овие избори, а СДСМ како поразена партија на штета на државните интереси и со суштинска и теренска помош на одредени структури го донесоа СДСМ на власт и нормално тој што ги донесе ќе си дојде по своето наскоро. Јас стојам зад нашите одлуки и сум подготвен да носам одговорност за нив, во секоја смисла. ВМРО-ДПМНЕ мора да оди напред. И државата мора да оди напред. Јас верувам дека мора да помине времето во кое сме заложници на насилничкото сценарио, кое сите сака да не вовлече во спирала на омраза, спирала на гнев, која ќе бидеме водени и од лични емоции и интереси, како што тоа е случај со Заев и неговите. И потоа државата ќе тоне дополнително се до нејзино целосно исчезнување. Вака, Македонија има некоја шанса. Почитувани членови и поддржувачи, ВМРО-ДПМНЕ мора да се подобрува и реструктурира. ВМРО-ДПМНЕ треба да ги дефинира целите на своето идно делување, да ги подобри односите со дел од меѓународната заедница, во насока на заедничките цели и интереси, но и да формира автентична политика кон помалите етнички заедници, вклучувајќи ги и Албанците, кон кои мора да ги презентираме нашите верувања за заедничко живеење во државата и да ги разбиеме стереотипите кон негативната кампања против нас во албанските медиуми, која беше свесно диригирана и темпирана во изминатиот период. Инаку, сега на оние кои им мислат лошо на Македонија, им е потребен поделен ВМРО-ДПМНЕ. Разнишан и тоа го стимулираат. Ние сме свесни за тоа. Зрелоста на членството е она во кое јас од секогаш сум верувал. И знам дека ќе одолееме на овие притисоци и на овие игри. Нашата битка за Македонија не престанува овде. Напротив, Таа доправа почнува. Доправа сме и потребни на државата и на нашиот народ. Затоа што доправа ќе следат многу погубни чекори од страна на СДСМ, на кои мора реструктурирано и со нова енергија да се спротивставиме сите. Тука не е важен Никола Груевски, ниту било кој поединец од раководството. Јас сум спремен на сѐ, на најподмолни напади, на лажни судења и обвинувања, секојдневни лажни вести за мене, буквално на сѐ. Јас не се плашам од тоа. Но и ВМРО не смее да се плаши од предизвиците кои доаѓаат, туку да им погледне во очи и да ја одигра својата историска улога. Следните чекори ќе ги правиме заедно, јавно и транспарентно. Јас само барам од вас да верувате во исправноста на нашето делување и одлуки, кои не се случајни. Ги следам внимателно повиците за виетнамски сценарија, улични борби или формирање на македонски терористички групи, или некакви други опции, или пак блокови со различни стратешки интереси и слично. Тоа се афектни пораки, кои не ја гледаат целата слика и се заради емотивен набој од неправдата која ни се случува на сите, посебно на државата. Но тоа не е решение. Тоа само може целосно да ја растури Македонија. Јас такво нешто нема да дозволам. И ако цената за тоа е мојата судбина, тогаш нема никаков проблем. Еве ја. Драги пријатели, остануваме заедно како еден, сплотени, единствени, ние сме ВМРО, Демократска партија за македонско национално единство. Не заборавајте на нашите предци, ниту пак на подобрата иднина на нашите поколенија, за која сите ние посветено се бориме. Ќе дојде брзо денот кога ВМРО ќе се врати и ќе покаже зрелост и одговорност повторно да ја води Македонија кон нови успеси, кон нови подвизи. Ќе дојде брзо времето кога народот со гордост ќе каже: „Единствената опција за вас и вашите семејства за развој и подобар живот е ВМРО.“ Нека е среќен и вековит роденденот на нашата заедничка партија, на партијата во чии темели секој од вас се вградил и ја живее нејзината судбина како своја. Ова е последниот бедем, последниот бедем на Македонија, не заборавајте го тоа. Да живее ВМРО-ДПМНЕ! Да живее Република Македонија! Да сте живи и здрави! Ви благодарам.